Над 300 планинари се искачија на врвот на Осоговските планини Руен на надморска висина од 2251 метар. Искачувањето спаѓа во средно тешка категорија, односно каде што имаме некаде отприлика околу 1000 до 1100 метри висинска разлика за искачување, или за споредба да кажам дека тоа спаѓа во категоријата на искачување на нашиот врв Чавка на планината Голак, каде што исто така имаме околу 1000 метри висинска разлика. До Руен може да се стигне од три страни. Првата е преку рудникот Саса со почетна точка од 1100 метри надморска височина. Втората е од кај Пониква на 1500 метри надморска височина. И третата е кај рудникот Тораница со стартна точка од 1200 надморска височина. Има соодветни патеки, каде што на места се и доста и широки. Нема, да кажеме, камења или некои опасни посебни стрмни места во кои што, значи, движењето ни било отежнато или би не довело во ризик. Така што, значи, можам да кажам дека искачувањето и од трите страни е доста добро за искачување, значи не без некакви посебни проблеми или посебни потешкотии во движењето. Осоговските планини се најголемиот планински масив во Источна Македонија, а Руен највисок врв на нив, што го прави особено атрактивен за планинарите. Втор по атрактивност за искачување е врвот Султан Тепе или Царев врв, висок 2085 метри, исто така на Осогово. Следуваат Лисец на Плачковица, Чавка на Голак и Џама Тепе на Малешевските планини.